Скопјанецот Бекир Бакиовиќ, осомничен во Келија, паднал во рацете на косовската полиција. Неговата улога во Келија била индоктринација и логистика во регрутирање и испраќање борци од Македонија на боиштата на страната на ИСИЛ. А на полицијата бил и од претходно познат по други пријави, велат од МВР. Откако полицијата не го пронашла во антитерористичката акција на почетокот на август, беше распишана меѓународна потерница. Откако го добивме известувањето, стапивме во контакт со косовската полиција, лицето беше позитивно идентификувано, така што веќе е известено и Министерството за правда и отпочната е постапката и надлежниот, се разбира, јавен обвинител, и отпочната е постапката, односно барањето за негова екстрадиција во Република Македонија. Станува збор за 47-годишно лице од Скопје, кое според досега обезбедените докази се товари, односно се сомничи за индоктринација, за помагање при испраќањето на македонски државјани на боиштата во Сирија. Во акцијата Келија беа уапсени деветмина од 36 осомничени за соработка со Исламската држава, учество во паравоени формации во Сирија и Ирак, но и вербување на други борци. Тогаш МВР објави дека еден од идеолозите на групата бил имамот на џамиите Јаја Паша и Тутунсус, а претреси биле вршени во 28 објекти во повеќе градови, меѓу кои во две невладини организации. Од обвинителството за Канал 5 велат дека истрагата е во тек и активно се одвива, но други детали, до каде е постапката, не откриваат. Деветмината уапсени се во притвор.